Започна кампањата «Отворено со управата за имотно-правни работи». Велешани први имаа можност да побараат одговор на своите прашања. Најголем дел се однесуваат на предмети поврзани со приватизација. Службите во Велес досега завршиле 50% од речиси 12.000 поднесени барања за приватизација. Кај останатите, проблем представуваат нерешени оставински постапки и недостиг на урбанистички планови, но направени се измени со цел да се олесни процедурата. Возможивме да се приватизира земиштето под објект во ситуациите каде што постои само генерален урбанистички план, а нема се уште детален урбанистички план. Значи, како прв чекор, односно како делумно решавање на целото прашање, оделението на управата за имотноправни работи во тој случај донесува решение само за земиштето под објект. Во перспектива која ќе се донесе и деталниот урбанистички план со кој што ќе се дефинира таа градежна парцела околу објектот, ќе се и целосно ќе се заврши прашањето со приватизација. Крстановски очекува дека сите потешкотии ќе бидат целосно надминати во соработка со локалната самоуправа. За таа цел оствари средба и со градоначалникот на Велес. Констатиравме што е најважно во овој момент да се работи за понатаму, кои сегменти од градот заслужуваат посебно внимание да се обрне и околу начинот на експроприација, доколку има да се експроприираат одредени простори кои што се ќе бидат значилни за витална комуникација на градот Велес. Управата за имотноправни работи во текот на месец март ќе организира отворени денови во поголем број општини во земјава.